Снегот го обра овошјето и мај како во декември. Главните теми на медиумите во Србија и во Црна Гора, откако студен бран забели делови од земјата. Во Нова Варош на надморска височина од 1000 метри, снежниот нанос достигнал 4 до 5 сантиметри, додека на падините на Златара, Муртеница и Јавор има и до 10 сантиметри снег. Во Западна Србија, во Ивањица и во Приеполје се уништени големи површини под малини и други овошни насади, јавува Националната телевизија. Imam 70 ari malina. Искрши се, 80 проценти отидоа. Станавме наутро во 6 часот и што да видиме? Се искршено. Ja i žena imamo troje dece, ne radimo. Јас и жена ми имаме три деца, никој не работи. Одгледувавме малини, но и тоа настрада, заврши. Od ovoga živi 90% stanovništva. Од ова живеат 90 проценти од населението. Катастрофа. Што понатаму ќе видиме. Влажен снег се заканува да ги скрши гранките на овошките, а поради заснежени патишта на планините, надлежните апелираат на внимателно возење. Синоптичарите велат дека сепак не е изненадување ова време од годината. Потсетуваат дека пред две години на 15 мај паднале 25 сантиметри снег, а на почетокот на април лани речиси половина метар, кој на неколку дена ги блокирал планинските села. Снегот ги изненади и жителите на северот на Црна Гора. Градот Голубињ осамнал под бела покривка, а на Плевељ била измерена температура од само 1 степен. Метеоролозите прогнозираат нестабилно време кое треба да се нормализира од среда.